Љубовта Христова, тој повеќе не живее само за себе, туку станува сведок на воскресението. Следствено, воскресението не е само нешто што го очекуваме во идниот свет, туку е нешто што можеме да го предвкусуваме уште овде во воземниот живот. По милоста Божја, архиепископ Охридски и Македонски, заедно со Светиот архиерейски синод, по повод Великден радуваме и да се развеселиме во него, бил повик и за нашиот верен народ, да се црквува и во секојнеделното воскресение да празнува, примајќи го Христа и поучувајќи се да живее боголјубиво и човекољубиво. Христос воскресна! Ајде да направиме.